Дали владата го подготвува теренот за недобивање датум за почеток на преговорите во јуни? Деновиве премиерот и министри зборуваат за можен датум оваа година. Веќе јуни не се гарантира. Денеска индиректна порака испрати министерот за информатичко општество Манчевски. Од Брисел преку МИА изразува загриженост дали државата ќе има капацитет за кадровски да одговори на преговарачкиот процес со ЕУ. Станува збор за преговарачките тимови, чиј состав помпезно се најавуваше, токму од владата, дека ќе биде финиширан уште во октомври 2018-та. До сега тимовите требаше да се познати и да работат. Испраќам апел до сите граѓани, експерти, луѓе кои работат во невладин сектор, во приватни компании, да размислат да се вклучат во овој процес. Ни требаат сите можни ресурси, ние ги немаме многу. Сериозно сме загрижани за следните покрупни фази од преговарачкиот процес. Дека работите не одат во насока за која владата гарантираше, прв најави вице-премиерот Османи. Причина? Техничка, рече тој. Може би до јуни ќе немало време земјите да одлучат дали ќе ја подржат Македонија или не. Иако се трудеше да звучи оптимистички, сепак јасно кажа оти, ако само една земја не успее, датум нема. Извештајот ќе биде на 29 мај, одлуката Советот на министрите е на 19 јуни. Во другите земји членки, процедурата е пократка, освен во Германија и во Холандија, каде што треба парламентите да ја донесат одлуката. А ако една земја членка нема став, бидејќи одлуката е консензуална, мора сите да кажат да за почеток на преговори, за да има одлука, и да нема одлука во една земја членка поради технички причини, нема да има воопшто одлука во јуни. По него и премиерот Заев престана да зборува за датум во јуни, ами само за очекувања оваа година. За последно зборуваше и Шекеринска. Инаку Хан всушност порача дека земјава најреално може да очекува препорака за подготвителна фаза во јуни, а не датум. Јас верувам дека оваа земја, дека оваа година нашата земја ќе добие конкретен датум за преговори и немам дилема околу тоа. Во меѓувреме Франција и Холандија прецизно рекоа оти преспанскиот договор не е доволен за евроинтегративниот напредок на земјава. Оддаваме признание за решавање на спорот за името, но тоа не го прави помалку потребно покажувањето напредок во другите области. Спорот за името беше еден вид предуслов и беше изворедно исполнет. Сега сакаме законите да се изгласаат, но и да се спроведат. И знаеме дека спроведувањето е секогаш најкомплицираниот дел. Еден од условите за солидна бриселска јунска оценка е и законот за обвинителството, за кој постои оптимизам за договор, но кога не се знае.